Секој работодавач, односно секој работник, бидејќи прима бруто плата, има обврска од својата бруто плата да издвојува одреден износ за по основ на, во случај на невработеност, значи придонес за вработување, тоа е согласно Законот за придонеси за задолжително социјално осигурување и обврската за уплата во име на работникот ја врши работодавачот. И овие средства се одат на сметка на Агенцијата за вработување и овој придонес се плаќа во случај кога работникот ќе остане без работа, било поради технолошки причини, го изгуби работното место, и со тоа остварува право и на паричен надоместок.